Двајца професори од Штипскиот универзитет „Гоце Делчев“ станаа нови членови на Македонската академија на науките и уметностите. На 21-вото изборно собрание на Академијата, меѓу новите членови се избрани професорите Блажо Боев и Стојко Стојков од Универзитетот „Гоце Делчев“ Штип. Професорот доктор Блажо Боев, поранешен ректор на УГД и професор на Факултетот за природни и технички науки, познат по својата работа во рударството, геологијата и минералогијата, е избран за редовен член на Македонската академија на науките и уметностите. Професорот доктор Стојко Стојков од Факултетот за образовни науки, познат по својата работа во областа на средновековната историја и борбата за човечки и малцински права, е избран за член надвор од работниот состав. Од Македонската академија на науките и уметностите порачаа дека новите избори го зајакнуваат научниот и општествениот капацитет на Академијата и придонесуваат за дефинирање на стратешките насоки на државата. Со овој избор, Универзитетот „Гоце Делчев“ уште еднаш ја потврдува својата улога како центар на знаење и научен развој, чиј квалитет сега е признат и на највисоко академско ниво.